81 пратеник вечер одлучија дека Република Македонија треба да замине во историјата. Гласаа за амандманите со кои и дома и во странство ќе бидеме граѓани на Република Северна Македонија. На 8 на пратеници кои излегоа од ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата, вечервен се придружи и Панчо Минов, кој исто така го даде својот глас за уставните амандмани и за уставниот закон. Оваа пратеничка група во последен момент поднесе амандман со кој бараа новото име да биде само за меѓународна употреба, но им беше одбиен и од премиерот и од пратениците. Побара објаснување од премиерот зошто прифатил ваков договор, на што тој одговори дека ова се тешки, но сериозни одлуки. Точно, јас го променив својот став. Номенувањето на ставови носи на прогрес. По цена на цела моја политичка кариера или слично, за државата наша се работи. Кога ги видов аргументите на двете страни, и завршувам, на двете страни, двојно решение, едно за дома, едно за надвор, носи кон нови кавки, нови проблеми. Тука беше прекршителниот дел, кога аргументите од грчка страна беа ставени на маса. Но истовремено, може би ке можеше да биде и за меѓународна употреба, ама во името не требаше да биде Македонија. На гласањето му претходеа тридневни преговори со партијата БЕСА, кои за да гласаат за амандманите издействуваа промени во делот на државјанството на албанците од Македонија. На албански јазик во сите документи што офаќаат 5 закони ќе стои Македонис, како што во превод како што беше на Македонија. Пратеничката Канческа Милевска во својата дискусија го критикуваше однесувањето на ВМРО-ДПМНЕ во целиот процес на уставни измени, особено за нападите кон пратениците кои гласаа спротивно од партиската волја. Предавници не се чувствуваме во ниједен момент, нити предходно, ниту сега. Предавници се оние кои бегаат од реалните проблеми, ги нема и не се соочуваат со предизвиците и не нудат никакви решенија. И пред се личните интереси и цели ги ставаат над државните. Останатите пратеници вечерва не беа расположени за дискусија, никој не се пријави за збор. По ваквиот исход од гласањето од македонска страна нема пречка за имплементација на договорот од Преспа. Сега следува негова ратификација во грчкиот парламент.